Единствената библиотека на Тркала 13 години е во служба на жителите во руралните средини во општините Штип и Карбинци. Кружејќи по одредени маршрути им ја олеснува потребата на учениците за лектири, но и на возрастните за читање бестселери. Но освен овие, инфобусот нудеше и многу други услуги. Покажавме дека може да помогне во регионот каде што патува со помош на совети, едукации и нудење на литература за различни целни групи, како што беше проектот Инфобус поддршка за земјоделците. Освен ова, вработените од Штипската библиотека кои беа ангажирани во инфобусот се потсетија и споделија дека им било чест што се дружеле со љубителите на книгите од околните села и каква се била улогата на инфобусот. Не само што носи книги, туку нуди информатичка технологија, како што се телевизор, видео, компјутер, лаптоп носевме, принтер. Имавме теми од областта на здравството, значи предавања од областта на здравството. Распишувавме литературни, ликовни конкурси, театарски представи. Сакам да се ги поздравам сите деца и читатели кои што беа мои читатели. Ги повикуваме да се зачинат што е можно повеќе, бидејќи ќе има нови книги, ќе има многу нови содржини во инфобусот. Од библиотекарката која во моментов е ангажирана во инфобусот дознаваме кои села ги обслужуваат. Од 1 мај ќе приклучиме уште села, тоа се Лакавица, Драгоево, Селце и Аргулица. Исто така ќе посетуваме и Плачковичките села, каде што има многу голем интерес, ако имаме турско население, имаме и турска литература. Идејата за почетокот на инфобусот, кој е единствена библиотека на Тркала во државата, потекнува од примерот кој своевремено го откриле вработените, а реализирана е благодарение на неколку фондации и странски амбасади во Македонија. Штипскиот инфобус е еден од 6 на Балканот. Штипска библиотека во Албанија, во Тирана, во Косово, во Црна Гора, во Србија, во Хрватска и Словенија и сите заедно секогаш разменувавме искуство во секој град. Само во овој период во инфобусот се зачленети околу 300 читатели.